Ја баравте модерната Јулија? Да, еве сум. Дојдете на 27 февруари во театар Џинот Велес. Модерните Ромео и Јулија. 27 февруари, театар Џинот Велес. Немате многу време. Набавете си влезници за да видите каква е денешната љубов и кои се последиците од неа. 19:30, театар Џинот Велес. 27 февруари. 27 февруари. Модерните Ромео и Јулија, театар Џинот Велес. Бидете таму, гледајте не. Because of you, I am afraid. Каква е љубовта на Ромео и Јулија во модерното време? Дознајте на 27 февруари 2014 година, театар Џинот Велес. Гледајте не.